започна кампањата за престојните парламентарни избори кои што ќе се одржат на 15 јули оваа година и на кои што сметам дека сите треба да излеземе и да го дадеме нашиот глас, бидејќи ние одлучуваме во какво општество ќе живееме. Но, паралелно со почетокот на кампањата, веќе сме сведоци на социјалните мрежи дека почнуваат се повеќе и повеќе да се шират лажни вести, така наречена црна кампања, и дури сме сведоци на хакирање на одредени политички Facebook профили. Ние младите не треба да бидеме дел од ова и сметам дека треба да ги проверуваме информациите кои што допираат до нас, бидејќи со самото споделување на лажните вести кои што не се вистина, ние формираме лажна слика за општеството во кое што живееме и креираме дополнителна паника. А верувам, како што јас не сакам, така не сакате и вие да бидете дел од такво општество. Црната кампања е нешто што мислам дека треба да се избегне, бидејќи сакаме да живееме во здраво општество во кое што секој има право на свое размислување и свој глас, и борбата на изборите според мене е борба на идеја и борба на програма. Мислам дека треба да ги видиме програмите и да се представиме со програмите, а не да се напаѓаат меѓу себе. Затоа, ширењето на лажни вести и црната кампања не се дел и не се нешто кое што треба да биде дел од избориве кои што не очекуваат на 15 јули. Ајде да направиме промена, да ги проверуваме информациите кои што допираат до нас и да видиме што ни нудат партиите и како да го избереме тоа што е подобро за нас.